Граѓаните подисплашени од дождот и од студеното време есенва ретко се решаваат да излезат и да го посетат традиционалниот Кочански панаѓур. Само најхрабрите и оние кои што не може да им одолеат на желбите на децата, ќе прошетаат покрај тезгите, колку да не се рече дека оваа година не биле. Токму пак калта ги одвраќа и тие што решиле да ја почувствуваат панаѓурската атмосфера. Едно е сигурно, за купувачите на просторот и објектите на панаѓурот оваа година ќе остварат далеку помала заработувачка во однос на претходните години. Посетеноста е со послаб интензитет оваа година, за разлика од ланската година. Па се надеваме дека времето ќе ни послужи оваа година. А вчера имаше во покасните часови, имаше народ. Денеска е сепак прв ден, петок. Денеска и утре ќе има повеќе народ овде. Угостителите кои специјалитетите на Скара ги нудат на отворено, повеќе немаат отколку што имаат гости. Ако ги покријат трошоците за закуп и слично, ќе биде добро. Едноставно се нуди примамливо мени, значи можат со помала сума да се нагостат убаво, иако се работи за момент на малку паѓање на температури. Не се задоволни ниту тезгаџиите и сопствениците на разни вртелечки и други забавни игри. Фреквенцијата е намалена кај сите возрасти на посетители. Малубројни се и тие што вообичаено доаѓаат од соседните градови и села, а во таква ситуација ништо од бизнис и профит.